имаме преку езерото меѓународен филмски фестивал кој има амбиција да ги урне границите така символично и затоа се одржува токму на брегот на нашето трето по големина природно езеро. Гостин во студиото е Мими Ѓорговска-Илиевска од Факултетот за драмски уметности. Вие сте и дел од раководството на фестивалот. На 31 почнува. Колку ќе трае и што ќе можат да видат филмските сладокусци и љубители на седмата уметност? Токму така, значи, еве јас втора година сум вклучена во организацијата на самиот фестивал како председател на советот на фестивалот преку езерото, затоа сум благодарна на целокупната екипа, посебно за дадената доверба сум благодарна на иницијаторот и основачот на фестивалот и директор на фестивалот Јани Бојаджи. Овој фестивал можам да кажам дека е навистина многу значаен и токму заради тоа со големо задоволство ја прифатив понудата да бидам дел од фестивалот, затоа што како што и самите рековте, многу е значаен од еден символичен аспект пред се, преку езерото, значи ние мораме да ги создадеме тие соработки, конекции, поврзувања, а самиот фестивал преку езерото кој што се одржува во Доиран, тенденцијата му е да го прикаже да ги прикаже најдобрите филмови, најдобрите филмски селекции пред се од балканската и медитеранската кинематографија, но секако и со еден поширок поглед кон целокупната европска кинематографија, но со посебен акцент на балканскиот и медитеранскиот филм и уште поважно еден друг акцент, а тоа се младите автори на кои што сакаме да им дадеме можност за нивна поголема видливост на филмските фестивали, а истовремено покрај филмската програма, она што е значајно да се афирмира регионот, да се афирмира Доиран како една значајна туристичка дестинација во Македонија. И сега еве сметам дека од оваа година па понатаму токму се движиме кон она што се нарекува, што е веќе презентирано како една нова стратешка определба и на владата, културата и туризмот да бидат под една заедничка капа, едно Министерство за култура и туризам, што значи сето ова придонесува токму кон тој сегмент развојот на културата и туризмот паралелно. Во срцата на европската идеја е тоа обединување, уривање на границите. Европа постојано инсистира на заедничка соработка, особено еве и по региони, ние балканските држави меѓу себе, како што рековте, медитеранската култура, но се има впечаток дека недоволно си ги познаваме едни со други кинематографиите на соседите или медитеранската кинематографија, па во таа насока преку езерото исто така ќе ги зближи, нели, филмските продуценти од земјава и од околните земји, од регионот. Каква е селекцијата, дали е завршена, што ќе може да видиме, од каде ќе може да се види, од каде филмови? Токму така, значи, во однос на селекцијата на филмовите, веќе трета година поред, селектор на филмската програма, кој што навистина исклучително добро ја завршува својата работа предходните 2 години, не се сомневам дека и оваа година ќе биде така, но во однос на конкретната селекција, тука ќе морам, нема да ги соопштам насловите на филмовите, од една едноставна причина, затоа што подготвуваме посебен тематски прес, каде што ќе објавиме програмата која што ќе биде оваа година, на која што селекција работи Небојша Јовановиќ и оваа година, како и предходните 3 години, во контекст на поврзувањето и запознавањето и познавањето на кинематографиите, дали на соседите, како што рековте, дали на медитеранската кинематографија и колку доволно се познаваме, точно посветуваме посебен акцент и на сето ова, како што и самите рековте, затоа што е потребно и заради тоа секоја година во рамките на фестивалот имаме и една земја во фокус од медитеранските држави. Која е оваа година? Оваа година најверојатно треба да биде земја во фокус Турција, минатата година земја во фокус беше Србија. Тоа е еден сегмент каде што се обидуваме поблиску да приближиме одредена национална кинематографија
Потоа минатата година можам да кажам и продолжуваме со таа тенденција исто така. Имавме и посебни мастер класови за студенти на факултетите за филмски уметности. Имавме гости од факултетот за филмска уметност во Белград и студенти наши, значи кои што студираат на факултетите. Конкурсот трае до 15 јули. Така. Каков е интересот? Има многу апликации? Па има интерес. Она што е важно, тоа е новина оваа година, овој конкурс токму во насока на давање поддршка на младите, на студентите во однос на нивната креативност. Тоа е конкурс за краток филм, игран или документарен. Треба да биде дипломски филм на студентите од факултетите за филмски уметности во Македонија. Конкурсот го распиша Алфа телевизија, Синемон продукција, Револушн и Артизија невладината организација. Она што е значајно, што е важно да се потенцира за оние кои што можеби се уште бидејќи има време, конкурсот трае до 15 јули, за оние кои што не го виделе или не ги прочитале пропозициите во однос на конкурсот, е дека можат да аплицираат поединци, не здруженија или пак организации, туку само поединци, тоа да биде дебитантски дипломски филм на студентите на факултетите по филмски уметности. И тука нашата цел е да се помогне и во однос не само финансиска поддршка, туку едноставно да им се дадат знаења дополнителни, бидејќи се вклучени продукциски куќи, имаме и една национална телевизија, каде што ќе им се овозможат знаења, искуства, ќе бидат поддржани со техника, значи буџетот со кој што ќе аплицираат не треба да е вкупниот буџет поголем од 1 милион денари, со што поголемиот дел од поддршката ќе ја добијат во рамките на техника, техничка поддршка и ќе има истовремено и еден дел кој што ќе биде финансиски, ќе бидат избрани 3 проекти, ќе добијат 100.000, 80.000 и 60.000 денари. Фестивалот почнува на 31 јули. Каде се случува настанот? Каде ќе се одвиваат проекциите? И колку ќе трае? Фестивалот се одржува на отворено, значи секоја година. Во Дојран има еден многу убав амфитеатар. Оваа година се обидуваме и се надевам дека ќе ги прошириме локациите за проекции на филмовите, како што е и еден простор кој што се наоѓа кај црквата Свети Илија и затоа почнуваме и малку подоцна. Тука токму ќе го поврзаме фестивалот и со празникот Илинден, со 2 август. Минатата година беше малку порано, тоа е нашата тенденција. Исто така, што би сакала да истакнам и да се надоврзам и на вашиот претходен разговор што го имавте со гостинката. Секоја година фестивалот посветува посебно внимание на најмладата публика и имаме програма, и оваа година ќе имаме програма за најмладите. Значи, во контекст на филмската писменост, во контекст на инволвирање на најмладата публика, која што е најважна, односно најважно од аспект дека за да имаме публика, ние мораме да ја негуваме уште од најмала возраст и да им ги втемелуваме тие вредности кои што треба да ги имаат и знаат. И така што фестивалот секогаш почнува како вовет на самиот фестивал е филмска програма за најмладите, која што е проследена потоа со едукативен дел, каде што тоа се кратки предавања, кратки воведи, дискусии со самата публика од страна на професори, експерти од областа на филмот и филмската дејност. Кога веќе го спомнавте и претходниот разговор со Даниела, беше прашањето и за неа како да се подобрат работите во филмската индустрија во Македонија, како да го зајакнеме продуцирањето и можноста за промоција на македонскиот филм во светот, за да немаме константно незадоволни филмаџи, со оглед на тоа што е и големи светски имиња, би го спомнал тука Драган Белогрлич, вели Македонија има многу талентирани и глумци и режисери, можеби по глава на жители најмногу во светот, а имаме и постојано некое незадоволство. Како таа состојба да се направи? Кој е рецептот? Или кој е рецептот преку езерото да стаса рамо до Кан, Венеција и другите големи светски фестивали? Па нашата тенденција е преку езерото и се надеваме како што сме упорни
и успешни до сега, дека ќе го издигнеме на едно навистина повисоко ниво овој фестивал. Се надеваме дека сега ќе има дека и институционално ќе бидеме во иднина препознаени, затоа што тука морам да кажам дека навистина институционално фестивалот не е доволно препознаен, односно не добива никоја поддршка од страна на Агенцијата за филм, тоа станува збор за една минимална поддршка, што генерално работите во индустријата да се подобрат како? Исто така, знаете како, вие сега рековте, еве јас вака лично како човек експерт од филмската дејност која што сум била инволвирана повеќе години во тој цел сегмент на работа, филмската дејност и заштитата на филмското наследство. Јас ќе дадам едно лично мислење кое што апсолутно еве нема да го поврзам, лично како професионалец, морам да кажам дека со формирањето на филмскиот фонд во 2008 година, потоа со донесувањето на законот за филмска дејност во 2014 година и пременувањето на филмскиот фонд во Агенција за филм, имаше еден огромен исчекор во развојот на филмската дејност и во буџетот одделен за филмската дејност. Меѓутоа на тоа филмаџиите велат барем се снима. Да, велат, јас вака ќе кажам, тоа се факти и аргументи кои што можат да се проверат. До 2017 година Македонија во однос на филмската дејност беше, да ви кажам, на едно многу високо ниво, бидејќи јас сум била инволвирана и меѓународно како представник на Македонија во Европскиот филмски фонд Евроимаж, и таму секогаш од мене ме прашувале, барале пример како одат тековите, како ги носиме законите, како ги имплементираме. Значи сме биле многу напред. Еден од примерите беше воведувањето на правото на поврат за странски продукции кои што снимаат во Македонија. Ние бевме меѓу првите држави, односно Агенцијата за филм како институција и Македонија, бевме меѓу првите држави кои што ја воведе таа можност од регионот за снимање на странски, кога ќе снимаат странски продукции, таа можност на право на поврат на финансиски средства. Ја имавме неголемата стапка во процент, 20%, за да потоа, значи во еден одреден нареден период, апсолутно како и да не се спомнува дека постои една таква мерка, јас тука би констатирала дека мора да има континуитет. Кога нешто ќе се започне, мора да се развива и да се продолжува како такво. Ние мораме да заборавиме, мораме тоа да го заборавиме. Ништо не почнува од мене или од некој, него тоа што е почнато и тој што ќе дојде нареден треба да го продолжи, а не да се обидуваме да создаваме некои поинакви нешта, да не ги почитуваме претходните текови, затоа што доколку ги почитуваме тековите како се развива дејноста, тогаш ќе бидеме многу поуспешни. Проблемот е дека секогаш сакаме да кажеме и тоа не е добро, нити е европски, ниту е етички, ниту е професионално, да имаме став дека се почнува од нас. Не, почнува пред нас, ќе продолжи и после нас, значи мораме да го почитуваме континуитетот. Таа тема е многу голема и долга, меѓутоа за жал немаме повеќе време. Јас ви посакувам континуитет во одржување на овој меѓународен филмски фестивал, уште многу изданија на Преку езерото, убав континуитет и раст на фестивалот. Ви благодарам за одвоеното време, ми беше посебно драго, посебно за афирмација на